На местото на старата струмичка касарна интензивно се работи на поставување на водоводна и канализациона мрежа. По завршувањето на првата фаза, наскоро треба да започне и реализирањето на втората фаза од проектот, со кој поголемите улици ќе добијат канализација и водовод. Имаме, значи, барање да се отпочне и втората фаза. Значи, тоа е втора фаза на други улици кои што треба да бидат исто така обезбедени со водоводни и канализационни приклучици. Значи, таа фаза втора треба да има со вкупна вредност од 25 милиони денари и офаќа исто така уште поголем дел на канализационни линии и тоа 1700 метри атмосферска, фекална 1500 метри и водоводна линија од 2000 метри. Со тоа би се опфатил еден поголем дел од градот, значи би се приклучили кон постоечката канализационна инфраструктура и водоводна. Голем број домакинства веќе можат да се приклучат на водоводната и канализационната мрежа. Атмосферската канализација која веќе е поставена е долга 1600 метри, а додека водоводната мрежа 1350 метри. Веќе подолг период, веќе година дена, работиме на изведба на фекална атмосферска канализација и водоводна линија. Тоа се на одредени ново проектирани улици и се работи за поголема должина. Например, да речеме, атмосферска канализација имаме вкупно 1600 метри изведено, фекална 1250 метри линија тоа изведено, исто така и водоводна линија во должина од 1350 метри. Тоа е првата фаза и можем да речеме дека е завршена, останува уште многу мал дел. И со тоа се опфатени сите околни згради, кои што стамбени згради, кои што треба да бидат пуштени во функција, значи се комплетно со водоводни, фекални и атмосферски приклучици. За првата фаза од проектот потрошени се 17 милиони денари, а додека втората фаза ќе чини 25 милиони денари. Целиот проект е финансиран од буџетот на Општина Струмица.